Денеска во 21 часот свечено ќе биде отворено 33-тото издание на малиот битолски Монмартар. Несреќата која го снајде детското ликовно студио нема да ги одложи активностите. Општината денеска на терен да ја види состојбата. Колку што сум информиран, овој објект е во план да се реконструира преку Министерство за култура и навистина немам точна информација до каде е таа постапка, но во секој случај ние стоиме на располагање максимално да помогнеме за санација на овој објект. Значи, ова е во срцето на старата чаршија, ова манифестација е исклучително значајна и стоиме на располагање и во текот на манифестацијата да помогнеме, бидејќи предпоставам дека ќе излезат непредвидени проблеми заради новонастанатата ситуација, но и пуштаме техничка екипа, луѓе кои што се занимаваат со електроинсталацијата, комунална инфраструктура, наши инженери кои што ќе проценат отприлика што можеме да помогнеме интервентно, за да можеме овој век да оставиме функција. А максимално стоиме на располагање целата манифестација да протече во најдобар ред, а сите наши гости да ги имаат позитивните впечатоци за Битола, за Република Македонија и во таа смисла, на кој ќе му кажеме дека максимално 100% стоиме на располагање, по секој вид помош што му треба, Обштината ќе помогне. Проектот бил направен. Проектот е веќе направен, се знае што треба да се адаптира, излогот, пенџерината, кровот, натрешниот дел, меѓутоа тоа до сега требаше да се направи, тоа ми се чини некоја фондација француска, нека така, да ова издание навистина наликува на прав Монмартар, тоа беше нивна цел и верувам дека децата се многу разочарени што денеска дојдоа кога ја видоа прво стигна тука, кога ја видоа скатата, солзи радосници, плачеа кога дојдоа кај мене, ќе се прекаснам, Господ сакаше да не изгори зградата, али тука е, иконите се да чува, значи како е. Хаджи Антоновски замоли решенијата околу опожарениот објект да се прават откако малиот битолски Монмартар ќе биде затворен. До сега се уште три екипи ги очекуваме од Полковница, ми се чини, од Сараево и од Орел. Така веќе може се во овој момент стигнати, сите си кои добија рекламниот материјал, табли, бојци, сандучина, сето тоа се тие комплетно опремени. Колку деца се? 70 деца ќе бидат. Значи, од Хонг-Конг имам околу 30 учесници, поточно околу 30 гости, около, од нив ќе бидат околу 15-16, доваѓа и родители, желба му е, бидејќи 9 години со ретни доваѓа. Ја сакат Битола, и кога ќе се ходат од овде, като викат, те сакаме Битола, те сакаме Македонија, дали има поголемо богатство за нас, за Битола, тука, да го ставиме коста како коста. Кој е човек кој што ги сака децата. Хаджи Антоновски вели, Монмартар живее и ќе живее и представува бренд за Битола и Македонија, но и за светот.